Моето име е Солза Ковачевска, денес сум представник на Министерството за информатичко обшество и администрација и накратко ќе се обидам да ви ги представам активностите кои што ги презема владата на Република Северна Македонија за да ја зголеми сајбербезбедноста на национално ниво. Значи, во 2014 година се донесени први законските измени во Законот за електронски комуникации со кој што се овозможува формирање на национален ЦИРТ. Во 2016 година е воспоставен МКД ЦИРТ во рамки на Агенцијата за електронски комуникации. Во 2018 е направена првата проценка на капацитетите за сајбербезбедност од страна на независни истражувачи. Во 2018 година е формирана работната група за сајбербезбедност, која што ги изработи националната стратегија за сајбербезбедност и националниот акцијски план, кои што беа усвоени за во покасно истата година. Во јануари 2019 година беше формиран Националниот совет за ИКТ и сајбербезбедност, така што Националниот совет за ИКТ, кој што беше постоечко тело, се прошири во надлежноста и беше додадена сајбербезбедност како надлежност. Ова решение се покажа како неефикасно и затоа во ноември 2019 година беше формиран посебен Национален совет за сајбербезбедност. Во меѓувреме беше изработен нацрт закон за безбедност на мрежи и информатички системи. Ова е најкратко временската рамка на активностите кои што беа преземени во изминативе 6 години во областта на сајбербезбедноста во државата. На почетокот на 2018 беше направена проценка на националните капацитети од страна на Global Cyber Security Capacity Center од Универзитетот од Оксфорд. Можете проценката да ја симнете да ја преземете на веб страницата на МИОА. Во подготовката на стратегијата беше одржан широк процес на јавни консултации со сите засегнати страни, од јавната управа, од академската заедница, од приватниот сектор и од граѓанскиот сектор. Ова се петте цели на националната стратегија за сајбербезбедност. Нема да навлегуваме во нив. Можете стратегијата за сајбербезбедност да ја преземете од веб страницата на МИОА заедно со акцијскиот план за сајбербезбедност. Акцијскиот план за сајбербезбедност има многу активности, но три од нив беа издвоени како приоритетни, затоа што се многу битни за националната сајбербезбедност. Тие е воспоставување на Национален совет за сајбербезбедност, воспоставување на тело со оперативни капацитети за сајбербезбедност и идентификација на критичната информатичка инфраструктура. Националниот совет за сајбербезбедност, членови се министерот за информатичко обшество и администрација, министерот за внатрешни работи и министерот за одбрана. А по потреба во наседниците се повикуваат и други стручни лица, експерти во областа. На првата седница на Националниот совет за сајбербезбедност, тој беше побарана ревизија на стратегијата и акцијскиот план. Во врска со идентификацијата на критичната информатичка инфраструктура се работи на идентификација на критичната информатичка инфраструктура. Тука имаме препрека тоа што не е идентификувана критичната инфраструктура, се уште не е идентификувана критичната инфраструктура на национално ниво. Телото со оперативни капацитети, кое што би требало да е одговорно за оперативно спроведување на стратегијата и акцијскиот план, надлежностите се дефинирани во новиот предлог закон за безбедност на мрежи и информатички системи и е предвидено да биде како дел од нова дигитална агенција. Привремено решение, додека не се формира ова тело, е неговите задачи да ги изведува меѓуресорска работна група. А дел од активностите ги презеде МКД ЦИРТ и ги предвиде во својата годишна програма. Законската рамка за сајбербезбедност, за безбедност на мрежи и информатички системи е во Законот за безбедност на мрежи и информатички системи, кој што е хармонизиран со НИС директивата и уште други две регулативи на ЕНИСА. Законот е отворен за јавни консултации од октомври 2019 и е поставен на ЕНАР
и секој може да, да даде коментари на него и ви повикувам да ни дадете коментари. Во врска со едукативните активности, МИО соработува со МОН и со општините и направени се неколку пилот обуки за сајбер безбедност во основните училишта, кои што се покажаа многу успешни, значи ги се барани од наставниците, особено затоа што сака имаат потреба да научат да се справат со предизвиците во сајбер просторот. Ова е една интересна статистика од испитувањето на јавното мислење за на МКДЦИРТ. На прашањето дали знаете што е сајбер безбедност, од 60% од испитаниците кажале да, а останатите одговориле со не. Ова е трендинг на Твитер, кој ќе не натера да се трансформираме дигитално, значи мораме да се дигитализираме, мораме да почнеме да работиме дигитално. Алатките ги имаме, значи Националниот портал за услуги е достапен, има на него 74 услуги, а над 120 се достапни електронски. Ви благодарам. Чао. Ако има прашања, полазна. Благодарам, Солза. Доколку имаме прашања од некои од учесниците? Немаме. Благодарам многу што ете повторно ги потенцираме работите кои што се реализираат, но исто така и работите кои што до некаде и ни фалат. И се надевам дека ќе имаме и понатаму добра соработка, сигурен сум во тоа, и дека во многу скоро време ќе се идентификува и критичната информатиска инфраструктура во државата како основен предуслов да се заштитиме. Нормално дека треба првен да знаеме што ни е важно, па потоа да дефинираме мерки и заштита.